Системот по кој функционира Универзитетот Гоце Делчев во изминативе осум години е сложена организација базирана на одредени принципи кои се следат до денешен ден, за да функционира како интегрална единица, без разлика што освен факултетите кои се наоѓаат во Штип, постојат и голем број дисперзирани наставни центри во останатите градови низ Македонија. За некои од тие дисперзирани наставни центри постои голема заинтересираност од страна на студентите, но за оние кои се наоѓаат во помалите општини, увидено е дека заинтересираноста е сведена на минимум. Токму поради тоа, раководството, кое сѐ уште е предводено од ректорот професор доктор Саша Митрев, размислува овие наставни центри да се вратат во Штип. Во помалите општини е релативно слаба заинтересираноста, значи има повеќе студенти кои што патуваат од другите поголеми градови, да кажеме од Струмица и од Штип патуваат за Радовиш, или од Кавадарци за Радовиш и така натака, но бројот на студенти во овие два града што ги спомнавте е релативно мал. Можеби затоа треба да се на некој начин ревидира и оваа идеја за некои од наставните центри кои што постојат, затоа што е неоправдано да држите голем објект, како што е во Радовиш или во Пробиштип, а има десетина, 15 студенти, некој пат и многу помалку, можеби да дојде до пет-шест студенти во втора, трета година. Според професор доктор Митрев, причината за оваа појава е тоа што младите претежно сакаат да студираат во Штип. Можеби поради социјалниот момент, дружењето кое што го имаат овде во Штип, можностите кои се поголеми отколку да бидат во Пробиштип, да речеме, или во Радовиш. Значи, и оној студентски живот кој што го живеат студентите овде е различен отколку во помалите места. Универзитетот во моментов располага со 13 активни факултети. Во процес на формирање се две академии, ликовна и филмска, а дисперзирани наставни центри има во Струмица, Кавадарци, Скопје, Кочани, Прилеп, Гевгелија и споменатите во Радовиш и Пробиштип и во Виница.